Две охриѓанки меѓу 14-те дипломирани студенти кои се закитија со инженерски прстен. Претседателката Силјановска-Давкова им ги врачи признанијата денес на свеченост на платото пред црквата Свети Климент и Пантелемон на Плаошник. Нема потреба од декларација со црвени линии за евроинтеграциите, партиите да се договорат како ќе настапуваат надвор, порача Силјановска-Давкова од Охрид. Утре ќе се одбележат 90 години од основањето на Хидробиолошки завод Охрид, најстарата научно-истражувачка установа од областа на лимнологијата во земјава. Во Центарот за култура „Браќа Миладиновци“ Струга во сабота ќе се одржи меѓународен фестивал „Смотра на ветерани“. Времето утре променливо облачно со дожд и температура во интервал од 14 до 27 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.